Овогодишниот Кочански панаѓур ги има сите предуслови за одлична забава и уживање во содржините што ги нуди. Така нареченото циганско лето од аспект на времето обезбедува идеални услови за прошетка низ панаѓурот, пазарење разни дребулии или уживање во специјалитетите на Скара кои ги нудат главно кочанските угостители. Ете, како и секоја година, така и ова година, угостителите на свое место, што се вели. Организацијата е на едно високо ниво, се гледа, значи, првокласни угостителски работници, дури имаме гости од соседна Србија, тоа е познатата Лесковачка скара. Навистина, со квалитет ќе се настапи, едноставно времето е идеално, па се очекува дека ќе имаме голем број на посетители, ете така празнично да се расположат и панаѓурски да го обележат овој историски ден за нас. Меѓутоа, највозбудливо сепак ќе им биде на децата околу забавните игри и вкупната панаѓурска атмосфера. Тоа што ги радува организаторите и приредувачите на забавни игри се идеалните временски услови кои треба да придонесат за собирање на рекордна посетеност не само од Кочани, туку и од околните општини, како и од Берово, Делчево, Пехчево и Македонска Каменица.